Од фирмата Стоименов, општата болница доби апарат кој со години е повеќе од потребен на интензивното одделение. Станува збор за стерилизатор со кој се стерилизираат медицинските инструменти и гази, што се користат за пациентите после оперативниот третман и се на интензивно лекување. Вработените на интензивна нега, во отсуство на стерилизатор, инструментите ги стерилизираа на друго одделение, па ги враќаа на интензивна. Од сега тој проблем е решен. Подолго време имавме потреба од нов стерилизатор во шок соба, која ни е во склоп на Сарил, заради тоа што ни требаше да бидат стерилизирани инструментите за постоперативниот третман на болните. Стариот ни беше претежно расипан, не во функција и благодарение на фирмата Стоименов, која ни излезе во пресрет на нашето барање со нивната донација, со нивните парични средства, набавивме нов стерилизатор. Сега се наоѓа во шок соба и многу ќе ни врши работа, подолго време ни беше потребен и неопходен, така да во овој момент користам прилика да се заблагодарам на фирмата Стоименов што ни излезе во пресрет, го набавивме стерилизаторот, воедно и кога сме имале потреба и во други прилики и другиот бизнис сектор и фирмата Стоименов ни имат излезено во пресрет, така да посебно благодарност упатувам. Фирмата Стоименов повеќе пати позитивно одговараше на барањата на вработените во општата болница, со тоа што досега има донирано санитетско возило за потребите на пациентите на дијализа, како и други апарати за потребите на општата болница. Донацијата на новиот апарат стерилизатор е во вредност од 60.000 денари.